денешната пресконференција ја посветуваме на најбитниот дел од нашата популација, тоа се овие млади луѓе позади нас, и би сакал да им се заблагодарам за тоа што решија денес да ни се приклучат на оваа пресконференција. Имено работејќи ја програмата од 2014 до 2018 година, главен акцент ставивме на политиките кои што се однесуваат на младите, заради тоа што сметаме дека постои една огромна креативност и енергија во нив која што треба да се искористи. Во исто време, овие генерации кои што доаѓаат се генерации кои што се веќе родени во независна Македонија, генерации кои што живеат со еден поинаков дух и поинакви навики, и сметаме дека на тој начин треба да го искористиме нивниот потенцијал и знаење. И затоа би сакал накратко да презентирам делови од програмата на ВМРО-ДПМН кои што се однесуваат на младите. Во исто време би сакал да ве информирам дека она што ќе го презентирам ќе го добијате и како текст на вашите имејл адреси. Имајте предвид дека се работи за повеќе проекти како би можеле соодветно и да го пренесете. Би сакал да презентирам неколку мерки. Првата мерка е насочена кон младите родители. Имено воведуваме повластена стапка од 5% на ДДВ-то за бебешки производи. Понатака, втората мерка е финансиска поддршка за новоосновани предпријатија од страна на млади предприемачи. Имено, со оваа мерка ќе се субвенционираат новоосновани предпријатија чии основачи над 50% и управители се млади лица до 30 години, државјани на Република Македонија, преку финансирање на 60% од окажаните трошоци, но не повеќе од 120.000 денари, направени за набавка на опрема, алати, инвентар, уредување на простор, изработка на идентитет на услугата, дизајн на нов производ, амбалажа и така натака. Доколку оваа мерка се искомбинира со мерката за вработување на млади лица до 29 години, односно доколку основачот на оваа фирма вработи и лица кои што се до 29 години, тогаш поддршката оди до 21.000 евра со каматна стапка од само 1%. Понатака, станови и куќи за стамбено необезбедени лица, односно млади брачни парови, стамбената политика која што е приоритетна на владата на ВМРО-ДПМН, на овој начин ќе овозможи домување за млади брачни парови кои што самите не можат да го направат тоа. Понатака, програма за талентирани млади и нивна подготовка за раководни функции во јавниот сектор. Тие имаме јасна програма низ која што ќе ги обучуваме овие млади луѓе како и можеле што побрзо да преземат одговорни функции во државата. Понатака, модернизација и изголемување на наставата. Знаете дека ВМРО-ДПМН беше првата партија која што вети и оствари, а тоа беше компјутер за секое дете. Имајќи предвид дека светот се менува и дека и технологијата се менува, целта е сега тие компјутери да ги замениме со таблети и во следниот период планираме замена на компјутерите со нови 300.000 таблети, односно проектот од компјутер за секое дете ќе оди во таблет за секое дете. Понатака, нов државен институт за енергетика и стипендирање на насоките за енергетика. Сакаме да ги поддржиме младите кои што сакаат да студираат на факултетите со електро и со машинска насока. Секоја од компаниите ЕЛЕМ, МЕПСО и ЕВАНА годишно ќе доделува по 15 стипендии, целосни стипендии на најталентираните млади луѓе во овие насоки и ќе гарантира нивно вработување. Тоа се вкупно 45 стипендии годишно. Понатака, изградба и реконструкција на културни и младински центри. Поддршка на земјоделски бизниси за младите земјоделци. Сакаме да ги стимулираме и во овој дел оние кои што сакаат да се занимаваат со земјоделие. Понатака, за лица на возраст до 27 години, односно за студенти, попуст од 50% за посета на театар, музеј, опера, филхармонија и балет, како и бесплатна посета на театар, музеј, опера, филхармонија и балет секој четврток во неделата. Понатака, она што го споменавме, еднаш месечно бесплатен транспорт со јавниот транспорт во градовите каде што има студенти, како и еднаш месечно користење на железничката линија за бесплатно да можат да одат до своите домови, односно автобуската линија онаму каде што нема железничка линија. Понатака, мерки за зголемување на вработеност на млади лица. Со закон кој што го донесовме во Собранието на Република Македонија пред 2 месеци, предвидовме ослободување од плаќање на придонеси за социјално осигурување
За работодавачите кои што ќе вработат лица до 29 години во рок од една година се оврска и задржа вработените уште една година. Ова мерка веќе дава резултати и над 1000 млади лица веќе се вработени во овие 2 месеци со помош на оваа мерка. Понатака, како што споменав, програма за самовработување со кредитирање на млади лица на возраст до 29 години, кои што сакаат да се самовработат, се обезбедува можност за подигање на кредит од 7000 евра со грејс период од 18 месеци и период на враќање од 66 месеци, како што кажав, со каматна стапка од само 1%. Понатака, подршка за вработување во микро и мали компании на лица до 29 годишна возраст, се обезбедува можност за работодавачите кои што ќе учествуваат во оваа програма да добијат кредит во износ од 4000 евра со 1% камата за секој вработено младо лице до 29 години. Понатака, подршка за прво вработување, односно за практиканство на млади невработени лица. Државата ќе подржи за лица кои што завршиле средно или високо образование да се стекнат со одредени практични знаења преку волонтирање во институциите во рок од 3 месеци. Субвенционирање на вработување на млади лица до 29 години. Оваа програма првпат се реализира во 2014 година и има цел да обезбеди побрз премин на лицата кои што дипломирале кон нивните работни места. Понатака, акцијски планови за миграција и семејни политики кои што ќе овозможат услови за зголемување на природниот прираст на населението и намалување на внатрешните и на дворешните миграции со акцент на младите и другите социјални појави кои што влијаат овдека. Волонтирање на студенти во јавни институции во текот на летото. Секој лето ќе овозможиме за сите студенти кои што сакаат да волонтираат во државните институции со цел да се стекнат со поголемо знаење. Понатака, одржување на зимски и летни кампови со цел стекнување на поголемо знаење, како и стажирање на македонци од соседните држави, пред се од Грција, Албанија и Бугарија, во државните институции во Република Македонија. Тука е спортската академија, која што би сакал да најавам дека од септември отвараме и во Охрид. Една од 9 спортски академии ќе се отвори во Охрид. Преведено тоа значи дека во Охрид ќе се отвори средно училиште за спорт, 4-годишно средно училиште за спорт, со првични насоки кон фудбал, ракомет, кошарка и тенис, а доколку има интерес, секако ќе оди и кон други спортови. Во исто време би сакал да најавам дека доколку се реализира она што е предвидено, тоа е во текот на летото да почне да се гради затворениот олимписки базен, кога ќе се заврши во средната спортска академија ќе има и насока за водени спортови. Понатака, формирање на училишни спортски лиги, институт за спорт, веб портал насочен кон спорт, отворени курсови насочени кон информатичката технологија, како и нови стипендии, промовирање и поттикнување на иновацијска дејност на младите. Она што исто така би сакал да го споменам е дека во следниот период ќе се потрудиме да се фокусираме на попусти секаде онаму каде што е возможно, не значи само во државните институции, за младите луѓе и за студентите. Се формира и национална стратегија за млади, која што од 2016 до 2025 година и која што треба целосно да одговори на овој проблем. И на крајот, имајќи предвид и етничката различност во државата, ќе реализираме национална кампања на говор против омраза, чија што цел е да ги доближиме младите помеѓу себе. Се на се, ова се само дел од мерките кои што ги предвидуваме. Нашата цел е да дадеме шанса на младите лица, да дадеме шанса да се реализираат во своите средини прво, да се реализираат во Република Македонија, да добијат можност да имаат што повисоко знаење, што поголеми вештини, да се што поконкретни на пазарот, да се вработат, а оние кои што се похрабри, самите да стартуваат бизнис кој што ќе биде помогнат од буџетот на Република Македонија. Се надевам дека со овие мерки, овие луѓе кои што се позади мене, за 4 години веќе ќе имаат успешни приказни позади себе и ќе можат да не ги кажат на сите нас. Благодарам и повелете доколку има прашања. Заокружи број 5 и гласај за 2046 нови проекти кои што докажано се реализираат. Проверено. Прочитај целата изборна програма на ВМРО ДПМН. Има разлика. Ти знаеш да препознаеш.